Во текот на овој месец Министерството за земјоделство ќе објави оглас за давање под закуп на земјоделско земјиште во државна собственост за површини до 3 хектари. Како што истакна Коце Иротов, одговорен во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Радовиш, сите заинтересирани земјоделци можат слободно да се информираат во просториите на представништвото на ресорното министерство. Во текот на месец април ќе има оглас за издавање под закуп на државно земјоделско земјиште. И согласно критериумите кои ги налагаат, секој земјоделец може да се поднесе барање и во таа пријава да се ја наведе и цената која може да ја даде за тоа државно земјоделско земјиште. Иначе државното земјоделско земјиште ќе е на целата територија на општина Радовиш, значи почнувајќи од Радовиш, Ораовица, Задлеово, Јарголица, сите села и фаќајќи го и општина Конче. Според него, во зависност од планот кој ќе го достават земјоделците, ќе им се одобри и за колка временски период ќе можат да го користат земјиштето. Доколку станува збор за полиоделски култури, земјиштето се издава на 15 години, а за овошни и лозови насади до 30 години. Министерството за земјоделство им нуди можности на сточарите за изградба на фарми и тоа со типски проекти кои сточарите ќе можат да ги одберат во согласност со нивните потреби и желби. Овие проекти им се даваат бесплатно на сточарите. Да, сакам да напоменам дека сите заинтересирани сточари можат да дојдат во Министерството. Имаме типски проекти за изградба на фарми, на земјоделско земјиште или на друго земјиште. Сите заинтересирани може да дојдат и да ги дадеме проект. Со тој проект може да добијат дозвола за градба за посекуваната фарма. Како што изјави и Ротов, овие проекти траат цела година. Земјоделците можат да се информираат и пријават во просториите на Министерството за земјоделство во Радовиш, за потоа оттаму да ги добијат проектите во електронска или печатена форма.